Македонија 15 години нема попис на населението. Земјата веќе 5-та година доцни со спроведување на пописот, кој е статистичка, а не политичка операција, и треба да се спроведе единствено на лица кои при извршувањето на пописот ќе се најдат на територијата на Македонија и не се повеќе од една година одсутни од државата, реагираше денеска Европската канцеларија за статистика. Методологијата за спроведување на попис е определена од Обединетите нации и не смее да биде предмет на политичко пазарење, оценува експертот од највисокото тело за статистички операции во Европа и директор за меѓународна соработка на Евростат, Пиетер Евераерс. Евростат ја дефинира Европската програма за попис и бара со регулатива од земите членки на Европската Унија да ги пријавуваат податоците за населението и домувањето на секој 10 години. Државниот завод за статистика треба независно и врз основа на меѓународни препораки да утврди методологија за собирање на потребните податоци, односно за начинот како да се соберат податоците. Последниот обид Македонија да спроведе попис се случи во 2011 година, но тоа беше само обид кој траеше неколку дена. Тогашното парламентарно мнозинство во собранието го донесе законот за престанување на важење на законот за попис на населението, домакинствата и становите во Македонија. Поскратена постапка, законот го поддржа и мнозинството пратеници од етничките заедници. За време на парламентарната расправа, опозицијата бараше одговорност за прекинувањето на оваа најобемна статистичка операција, која започна на 1. октомври и беше прекината откако членовите на Државната пописна комисија поднесоа оставки поради недоследна примена на законот за попис. Опозицијата, како главен виновник, ја посочи тогашната актуелна власт.